1 март. Во изминативе 18 години, припадниците на најелитната единица на РМ го создадоа препознатливиот имиџ и високиот рејтинг, како во државава, така и во НАТО и во Партнерството за мир. Со исполнувањето на предизвиците, мисиите и задачите, припадниците на Полкот за специјални операции дадоа силен печат во професионализацијата на армијата и успеа да изградат традиција и култ на единицата, достојни за почит. Нашата мисија и задачи, нашите вештини и доблести се секогаш наш приоритет број еден. Во името на сите кои стојат пред вас, длабоко ве уверувам дека справувањето со сите предизвици и премрежија е дел од нашето секојдневие и нашата реалност. Угледот е граден со обука и со доследно извршување на задачите, вели командантот на единицата полковник Додовски. На сите добро познати под името Волци, армиските специјалци во целост го оправдаа и мотото „Секогаш и секаде први“, како препознатливи симболи со кои станаа синоним на современиот и врвно обучен војник на армијата. Припадниците на единицата се препознатливи и по учеството во мировните операции, за што имаат добиено 180 одликувања и признанија. Мирот и стабилноста се како една кристална топка со една исклучителна моќ, но тие се исто така толку кревки да може многу малку треба за да сето тоа што се гради да се наруши. Затоа овие што ги носат униформите на армијата на Македонија се тие што можат да ги промовираат овие позитивни вредности. 1 март нема да остане запаметен само по формирањето на Полкот за специјални операции, туку и како ден кога почна професионализацијата на РМ и развојот на нејзините специјални единици.